Здраво, ова е 180-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт на актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. Денешниот репертар е And Tomorrow the Entire World на Јулија фон Хајнц, во кој станува збор за Луиса, 20 годишна студентка од Манхајм од Германија, глумена од Мала Емде, која се зачленува во Антифа поради наглиот порас на популарност на неофашистите, односно политичката десница. Таа стапува во контакт со членовите на организацијата преку пријателката Бате и во комуна се запознава со Алфа и Ленор. Заедно тие се обидуваат да ги попречат марширањата на неофашистите, а насилството станува механизам за кој се придржуваат за да ги спречат во нивната намера. Тоа значи дека Луиса поминува низ значителни турбуленции во животот, кај што се помешува приватното со политичкиот ангажман, загрозувајќи си го постоењето. Филм кој поставува прашање до каде се подготвени активистите да одат во борбата против неофашизмот, расизмот и национализмот денес. Како што низ децениите имало бранови на испливување на фракции кои ги заговарале убедувањата на фашистите во некој различен изблик, така се појавувале и групации кои строго се спротивставувале на нивната кауза. Прашањето е по која цена се подготвени активистите да се борат со неистомислениците. Преку ликот на Луиса ние многу детално се запознаваме со животот на една млада и бунтовна поборничка, која се зачленува во групација водена од гнев, но и од страв, па се активира незиниот примален нагон за бегство или борба, кај што преку глава е дојдено од фашистичката пропаганда и подготвена е да го даде незиниот живот за идеалот. Секако дека тоа е полесно да се каже отколку да се направи, затоа што не баш сите незини соборци се подготвени на таа жртва, односно во овој филм можеме да согледаме диверзитет на светогледи, кои не баш секојаш едногласно се усогласуваат на методологијата за доаѓање до зацртаните императиви на движењето и доаѓа до расцеп, односно раздор во заедницата. Не се работите толку црно-бели. Баш поради тоа што денес ништо не е толку поедноставено и има многу фактори кои можат да се земат предвид за да се дојде до коренот на одредена проблематика, се појавува бранот на општото прифаќање и афирмација на неофашистите денес, кои нудат едноставни решенија, го делат светот на нашите и вашите, го антагонизираат непријателот со нивната одмаздолюбива реторика, со класичен булинг, го напаѓаат незаштитениот, најкревкиот, маргиналецот, дојденецот, безгласниот, односно другиот, па земаат замав дури и во парламентот, станувајќи општо прифатливи и се гласа за нивната ксенофобична доктрина. Тие нудат лесни одговори за комплицирани прашања, за да компензираат за не само довербата и немирот кој го чувствуваат, имаат потреба од некакво прифаќање од истомисленици и до ниту едно сознание за овој табор. Режисерката на овој филм смета дека не е нужно да се дојде, за да се погледне на другата страна од оградата, за да се дојде до објективно гледиште. Гледачот има пристап до организационите динамики на Антифа преку влезот во организацијата на Луиса, така што се движи филмот на опасната граница од романтизирање на организацијата, но со прикажување на поделба во самата комуна се приземјува тенденциозниот впечаток. Луиса доаѓа од привилегирано семејство, што е интересен феномен, затоа што поседува дополнителна потреба за себе докажување, меѓутоа помеѓу истомислениците малкумина го споделуваат незиниот нарав и непотклеклив импулс, но сепак не е тоа дружината која таа ја замислила дека ќе има пламен кој што гори подеднакво силно како кај неа. Во групацијата на аутсайдери и самата таа е аутсайдер, кај што чувствува инхерентна потреба да се докаже и издвои, но исто така треба да разграничи дека не влегува во борба само за себе и не може од другите да ја очекува идентичната жртва. Унифицитарноста на секое движење е соочена со колапс баш поради неусогласувањето на подвизите кои ќе ги преземат во антифашистичката борба со оглед на тоа што нужно е да се повлече прашањето дали е насилството политички одговор на фашистите и дали се станува подобра личност кога се возвраќа на оган со оган. До наблюдуваниот табор на фашисти најблиску доаѓаме во прекрасната сцена во која се скандира одвратната
омаловажувачка песна во која припадниците на другите раси не се ни сведуваат дека се луѓе. Во филмот се присутни и задоцнети coming of age тропи, затоа што не ја забележуваме само пожртвуваноста на Луиса, активистката, туку таа созрева како личност, се заљубува и спријателува. Своеглавоста го краси овој лик, па затоа е неконтролив член на од организацијата, која колку и да сака да доживее успех борбата против фашизмот, толку штета предизвикува во очите на власта со незините драстични насилни потфати. Во овие 180 изминати епизоди на емисијата сум говорил за филмови за активизам, дали е тоа играниот 120 BPM или документарниот Welcome to Чеченија, направени се и засебни филмови за активисти во реалноста и нивните борби, но на рамниште на насилните начала кои ги смогнуваат активистите, може да се направи паралела со The Educators од 2004 година. Мала МД успешно го доловува ревносниот порив на бунтовничката, а кинематограферката Даниела Кнап не го одвојува објективот на камерата од неа, ја следи во чекор во незините ескапади, пресликувајќи го интензитетот и борбата на филм, со цел да биде најблиску што може до перспективата на протагонистката, без да се поземи со фокализација во прво лице, а сепак да прикаже еден интимистички поглед, не бара гледаме филм на браќата Сафти и браќата Дарден. Наменски и се дистанцира од неа, исклучиво во мигот кога треба да се долови осаменоста на ликот, самотно поставена во широк план, кај што нема никој во близина за да ги разбере незините копнежи, но во останатите сцени постојано е обкружена од некој соборец, која ќе се каже дека фотографијата треба да соодветствува на приказната која се прераскажува, затоа што фиксирана камера со исполирана визура би биле комплетно контрапродуктивни и несоодветни за еден ваков филм, па затоа го оправдувам снимањето на рака, што се одвестува на младешката енергија, како и експонирањето на леќата со директно светло го дава тој потребен суров видеоматеријал. Музиката на Матијас Пеш скоро и да е непостојачка, односно воочлива станува во сегментите кога Луиса се обидува да го отстрани оружјето за зголемување на тензијата, но останатиот дел од филмот е подкрепен од диегетска музика од изведувачите на импровизираните бини пред на собраниот народ. Не го поддржувам некористењето на музиката во едно дело кое останува немо само за да се долови некаков веризам, односно натурализам, иако вештите мајстори на филмската музика знаат кои се моќите на потентната мелодија во правиот микс за доловување на емотивната состојба, посебно на робустни ликови кои се борат со иманентните пориви. Режисерката Јулија фон Хајнц била составен дел од антифашистичката групација која се борела против неофашистите во незините тинејџерски години во 90-тите, така што многу добро е запознаена со превирањата на протагонистката. Таа низ годините има работено и документарни филмови како Noble Commitments Розакинда и престојниот Europe C19, од кај што ги применува незините обсервациони способности и врз играниот филм, во кој најчесто фокусот го вперува врз протагонистка, како што беше случајот со Was am Ende Zeit од 2007 година, бегалка која се спријателува со група на криминалци, односно си наоѓа своји истомисленици совладувајќи го суровиот уличен живот. Тинеџерките и нивните проблеми го предводат и Хани и Нани 2 од 2012 година, за во изминатата деценија незините филмови да бидат водени од протагонисти кои се истражувачи на непознати предели, односно патници на светот, како што е случајот со Ханас Джерни од 2013 и I'm Off Then од 2015 година. Во периодичниот ТВ филм Катарина Лутер од 2017 година ја истражува слободата на индивидуата, која има право своеволно да донесе одлуки, меѓутоа во новиот филм, благодарение на каузалниот след, можеме да забележиме дека секоја одлука има и своја последица. Убеден сум дека во секоја држава постои десничарска фракција која го мрази филмот од дното на душата, а во Германија сигурен сум дека има групација на истомисленици кои ги отфрлаат сите германски филмови од Фатих Акин и останатите режисери кои не снимаат пропагандни дела за воздигнување на ариевската раса, така што на некој начин и самиот филм е ставен во улога на активист кој ќе мора да се бори со машинеријата на пропагандистичките филмови кои имале должност да го
го промовираат фашизмот во Втората светска војна. Филмот беше селектиран во категоријата Industry Selects на TIFF и наредниот ден беше прикажан во Венеција, а потоа играше во Чикаго, Бусан, Солун, Гетеборг, пред да биде откупен и поставен на платформата на Netflix и стане достапен ширум светот, станувајќи и представник на Германија за интернационален Оскар, меѓутоа не успеа да дојде ниту во кратката листа. Филмот ги доловува заложбите на младата активистка, на која преку глава ја дојде на мирното протестирање и решава да најде истомисленици кои одлучуваат да протестираат против неофашистите, возвраќајќи насилство со насилство. Филмот поставува прашање за исправноста на таа одлука, како и последиците кои се аналогни на излевањето на омразата. Сите луѓе сакаат да го најдат своето место под сонцето, да припаѓаат во некоја заедница, но за чудо од двата табори мислат дека се наоѓаат на вистинската страна на боиштето. Пацифизмот го губи последниот збор и почнува да се говори со јазикот на насилството. Ако морам да го евалуирам, тогаш And Tomorrow the Entire World од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 180-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!